Синоќа заврши 40-тото издание на меморијалниот одбојкарски турнир Бранко Хаджилевски Чајка. Екипата на Црвена Звезда од Белград за прв пат во историјата го освои најпрестижниот одбојкарски турнир во нашава земја, откако беше подобро од репрезентацијата на Македонија со 3:1. Екипата на Малије Милип Јанго од Анкара, Турција, го освои третото место, откако загуби со идентични 3:1 од Црвена Звезда и репрезентацијата на Македонија. Капитенот на македонската репрезентација, Никола Ѓорѓиев, не е задоволен од играта која ја прикажа нашата селекција, но се надева дека екипата ќе се консолидира до квалификацијските надпревари кои на програмата се следната седмица. Првиот ден беше одлично. Првиот ден успеавме да извојуваме голема победа и тоа со голема разлика во сетовите. И јас ја гледав утакмицата снимка на МТВ и беше стварно одлично одиграно од нашата страна. Меѓутоа, за разлика од тоа, денес покажавме многу незрела игра, многу лошо во сите сегменти на играта и на жалост не победија, како што не победија, да изгубите сет со 25-16, 25-11, 25-12. Не памтам кога сум изгубил, меѓутоа тука можно и да влијаеше и мојата повреда, која што беше демотивација за моите соиграчи. И тоа е тоа, на крај ова се пријателски утакмици, подобро ова сега да се случи неголи на турнирот во Романија и Чешка. Меѓутоа мораме да бидеме со прст во глава да размислиме дека овие турнири таму се играат три утакмици, три дена, така да мораме да бидеме на едно константно добро ниво. За најдобар играч на турнирот беше прогласен коректорот на победничката екипа Александар Благоевич. Стручното жири составено од одбојкарски легенди одлучи дека токму тој е најзаслужен за трофејот на Белградска Црвена Звезда. Мислам да смо невероватно направиле. Мислам дека направивме неверојатен успех со оглед дека е подготвителен период и за нас и за репрезентацијата на Македонија. Очигледно покажавме дека во досегашниот тек најдобро сме се подготвиле. Морам да ги пофалам и навивачите кои дојдоа во голем број. Искрено многу сум изненаден колку овде ја сакаат Црвена Звезда и колку воопшто Звезда е почитувана во Македонија. Навивачите имаа големо влијание за освојување на овој пехар. Да су многу утицали на овај наш пехар. Семејството Хаджилевски и оваа година, исто како и во изминатите 4 децени, беше одличен организатор на турнирот, овозможувајќи им на сите учесници идеални услови за спортско надигрување. Имавме квалитетни екипи, убава одбојка, многу публика, така да мислам дека се беше успешно. Дали можеме да најавиме за наредната сезона уште посилен турнир? Па, видите, секоја година на овој турнир правиме нешто различно. Значи, една година женска одбојка, машка одбојка, репрезентации, добри клубови. Значи, гарантирам дека и следната година ќе имаме убав турнир. Меѓутоа, во кој концепт ќе биде? Здравје. Оваа година го посветивме во концепт на припремите за репрезентација на Македонија. Екипата на Црвена Звезда од Белград за прв пат победи на меморијалот Чајк, додека убедливо на првото место на вешната листа на победници е Скопски работнички со 12 трофеи. На втората позиција е Вардар од Скопје со 7 победи, додека на третото место е Југохром од Јегуновце, кој 5 пати до сега има триумфирано на меморијалот Чајка.